Ние не дахме зли. Ние постъпихме само войнички. Грешам ли? Война е война. Ни тие поинако не ви постъпили со нас. И аз още не съм дораснал за се ова. И аз учам от вас. Сите нас не учи животот. Ако не бевме ова и овде, не ќе бевме ни такви. В град сме поинакви. Досадно е и сиво в овие волчи плани. И опасно. Секоја куќа волча яма. Секој камен волча засед. И жени. Така е, и жени. Жените се радост во живот. Thank you.
Марко! Той! Ти пукам! Кой е? Партизани! Еден напред, другите стой! Вие сте сомени, наши. Друже десетаре, Божи ми. Ти жив си, се спаси. Те чекавме, дълго те чекавме. Що стана со тебе? Що стана? Нищо. Ова е все што остана. Мирче. Што стана Сонеа? Сонеа. Сонеа. Совела. Совела. Зошто ја остави кај жена ми? Кај жена ти? Вела веќе не можеше. А тебе не ти беше тешко да отидеш? Не. Јас не отидав. Ти отиде. Не остави Бона волча ноќ. А сега ги нема веќе Пауна, Благоја, Станета. Ја нема ни Вела. Ни жена ми. Oh!